Останете со нас и проследете ги петочните вести. Земјоделците од Карбинци на протест со механизација го блокираа влезот на општината, а најавија и блокада на патот доколку не се реши проблемот со неправилната распределба на земјиштето на некогашниот ЗИК Црвена Ѕвезда. 400 хектари земја ги раскараа жителите на Таринци и Караорман за тоа кој повеќе има право на ово земјиште. 400 хектари државно земјоделско земјиште од некогашниот ЗИК Црвена Ѕвезда во Карбинско да се даде на земјоделци кои ќе го обработуваат, на младите во селата да не одат во странство, а дел да остане и за сточарите за паша. Ова се дел од барањата на земјоделците незадоволни од распределбата на земјиштето направена пред 13 години, а кои денеска излегоа на протест да го искажат својот револт и со механизација го блокираа влезот на општината Карбинци. Оваа земја да се даде на вистински земјоделци, а не за добивање на субвенции, кажа дел од револтираните земјоделци. Моментално за договорот на поледелство е раскинат од Министерството за земјоделие и со записник и од земјено владењето. Земјишето е слободно, ние сега бараме да се подели на луѓето од село Таринци и од цела општина Карбинци, за да го обработуваме ние. Бараме да се подели од 6 до 10 хектари, така што сите имаме механизација и ќе можеме да обработуваме таа земја. Таа земја да се поделен на сите, за да најдете останат на село, да не одат по Италија, по Германија да работат. Едно, второ, јас сум пензионер, имам 350 овци, нема паша нигде. Пашата е изорана од ЗИК Црвена Ѕвезда во нашо атор посејаница Лојза. Може од оваа сега земја да остане паша, да ги напосувам овците. Затоа е денеска револта. Преко локалната власт сакаме да извршиме притисок до централната власт и еднашка да се стави ред на земјиштето и тоа да се поделе. Моето мислење е да се поделе по 10 до 15 хектара на плодо уживање. Не на тендери, оти на тендери може да дојде и некој тетово да го купе. Ја немам пари да го купам. Еве. Јас сум да конкурирам и да го купам. Јас сакам да најде државата начин и да го поделе тоа земјиште на сите заинтересирани. Нека земат сите. Да останат луѓето у Македонија, да ги дадат од 3 до 6 хектара земја, а не на некој дават по 300 хектара, по 100 хектара, по 200 исто и по 300, а некој да немат и 2 хектара земја. Значи не е правилно расподелбата на земјата, треба се расподеле на младите земјоделци. Доколку нивниот проблем не се реши, земјоделците во Карбинско се заканија и со блокада на патот кон Кочани. Во колку централната власт не прима, понатаму ние ќе го блокираме патот Штип Кочани кај Долни Балван. Распределбата на ова земјиште ги поделено и раскара земјоделците од Таринци и Караорман, околу тоа кој има повеќе право да ја добие оваа земја. По раскинувањето на договорот со поледелство, Министерството повторно ќе го огласи за распределба. Таа земја е земана на луѓето од село Таринци, ко се правени за другите земјоделски, иначе сите други села си имат земја. Општина село Карбинци, земјата си е останата на селаните, на луѓето, исто и со Караорман, земјата си е таквото, плюс Караорман е под општина Штип, не е под нашата општина, под општина Карбинци. Земјоделците во Карбинци пред една недела се сретнаа со новиот градоначалник на општината. Побара Министерството за земјоделство да изврши ревизија и на договорите за закуп на државно земјиште во Карбинци, бидејќи како што велат тие, истото се делело на фирми и земјоделци кои не го обработувале, а добивале субвенции. Со низа манифестации, денес во Штип обележан Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, 3 декември. Сепак, општото мислење останува истото и во 21. век лицата со попреченост се уште се на маргините на општеството. Со низа активности, денес во Штип се одбележа Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Манифестацијата започна од основното училиште Ванчо Преке, каде што беше организиран и пред новогодишен пазар. Имаме паралелка за деца со аутизам и класификација на учениците спрема менталната зрелост. Значи, имаме деца со лесна и деца со умерена попречност. Со мини приредба дечињата од детската градинка Вера Циривири Трена ги поздравија штетениците на дневниот центар за деца со посебни потреби. Им пративме порака на пошироката обшествена заедница дека нашите деца, корисници на нашите услуги, се дел од голем број активности, спортски, образовни, воспитни,
креативни, дека не се на маргините на обшеството, туку се активни учесници во голем број настави. Бројката на ученици е 62, како и поранешните изјави што сум ги давал, сигурно знаете дека наставата е организирана во 4 струки или занимања: текстилна, графичка, земеделска и машинска. Лицата со посебни потреби можат да творат. Тие се креативни, а својата креативност ја покажа и со вчерашната изложба. Сепак потребно е локалната самоуправа да помогне во Штип да се отвори дневен центар за возрастни лица, порача од Сдруженијето Порака. Најнеопходен ми е дневниот центар за возрастни лица, бидејќи ги знаете, кај нас постои ден денес дневниот центар за мали лица, меѓутоа секса веќе и возрастни, така да и тие го надминуваат тој период кога треба веќе да бидат на едно место сите лица со возрастни лица со интелектуална попреченост. Иако постојано се говори за подобрување на статусот на лицата со попреченост, сепак општо мислење е дека лицата со посебни потреби и во 21-виот век се уште се стигматизирани и дискриминирани од општеството. Денес се одбележува Светскиот ден за борба против сидата. 37 случаи на заболење од вирусот ХИВ во Македонија, од кои 34-ца се мажи. Најмладите кои се инфицирани имаат 23 и 24 години. Двајца од новооткриените починали бидејќи болеста веќе била во напредна фаза. Статистиките покажуваат дека во последниве 3 години расте бројот на заболени од ХИВ. Се е заразиле вкупно 114 лица. Инако од откривањето на првиот случај во 1987 година па до сега, во земјава биле регистрирани 312 случаи на ХИВ-СИДА, од кои 81 лице се починати. Според статистичките податоци за Европа, во 2015 година биле регистрирани рекорден број на ХИВ-инфицирани. Од Европскиот центар за превенција и контрола на болеста проценуваат дека секој седми не е свесен за фактот дека е носител на овој опасен вирус, што е многу загрижувачки. Според податоците на заедничката програма на Обединетите нации за ХИВ-СИДА, на секои 17 секунди во светот едно лице се заразува со ХИВ, односно 5000 луѓе дневно. Во 2016 година во светот со вирусот биле заразени 1,8 милиони луѓе. Со едноминутен молк пред Министерството за здравство, невладините организации и граѓанските активисти го изразија својот револт поради кратењето на средствата од програмата за ХИВ-СИДА. Одиме со преостанатите актуелности. Во Штип е отворена првата изложба на Словена писатели-сликари. Шестмина писатели, но воедно и сликари, денеска се представија пред штипската публика. Ова изложба, која за прв пат се случува во земјава, ќе може да ја видат и останатите граѓани од источниот регион, но и од останатите региони во земјава. Во фоајето на Центарот за култура Атошопов Штип денеска беше отворена првата државна изложба на Словена писатели-сликари. Посетителите можеа да ги видат делата на шестмина автори, кои се и писатели, но и кои интензивно сликаат. Станува збор за делата на Љубомир Донски од Штип, Делко Неделковски од Скопје, Јордан Ѓорчев од Свети Николе, Христо Петрески од Скопје, Трајче Кацаров и Нада Накова од Штип. Христо Петрески, кој е иницијатор на првата ваква изложба во земјава, забележува дека во уметностите се многу тенки границите, дури и невидливи, односно смета дека сите уметности се надополнуваат, се проткајуваат, па и се синтетизираат. Петрески неколку години наназад ги мотивира писателите, актерите и музичарите да почнат со сликањето. Можам сега веќе да кажам дека поголем број писатели после таа моја иницијатива веќе сликаат. И тој број на писатели, сликари се којдневно се зголемува. Веднаш да кажам, јас нив ги анимирам, ги поканувам, ги охрабрувам. И еве, во Штип денеска се случува првата изложба на шест автори. Писателите и сликарите Нада Накова и Јордан Ѓорчев забележуваат дека и пишувањето и сликањето си имаат своји убавини. Баш сега кога требаше да изберем песна со која ќе настапам, бирав песна која ќе создаде кај слушателот слика. А кога цртам, настојувам гледачот да може да ја прочита сликата. Нема ништо ново во тоа да уметниците се
мултидисциплинарни луѓе, има многу кои се занимават и со музика, и со пишување, со сликање, и со музика. Ние просто сега направивме една, на таа идеја, една мал обид да направиме едно приближување пред гледачите, односно посетителите на галеријата во Штип. И мислам дека ова, еве да речем, еден мал пред викендски празник. Председателот на Комисијата за култура во Советот на Обштина Штип Иван Бојаджиски забележа дека со овој настан на Штип почнува да му се враќа приметот на културна метропола не само на источниот регион, туку и во земјава. Јас денес ке говорам пред присутните кои ни се плановето, еден на работа што сакам јавно да кажам дека на площадот ќе поставиме една бина која ќе биде трајна, каде во определени денови децата на дарените таленти од музичкото училиште, од музичката академија, од ликовните академии ќе свират, ќе цртат, ќе се представат пред народ. Ликовната изложба писатели стикари во наредниот период ќе биде поставена и во сите градови во земјава. Партиски активности. Ако нема пари од општинската каса за плати, тогаш како има за нови вработувања? Прашаа денеска на пресот од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Штип, од каде тврдат дека градоначалникот Благој Бочварски за помалку од еден месец вработил 6 лица во локалната самоуправа без искуство кои дотуркале до раководни позиции. Не помина ни еден месец откако градоначалникот на Обштина Штип Благој Бочварски ревносно зборуваше на медиумите за недостатокот на пари во Обштинската каса за исплата на плати на вработените. Меѓутоа, тоа не беше пречка во истата таа Обштина истиот тој градоначалник да вработи 6 лица, активисти на неговата матична партија, кој без ниту еден ден работно искуство и без основни познавања на локалната самоуправа стигнаа и до раководни позиции. Ова информација е од огромна важност затоа што истите тие лица одноодамна се членови на надзорни и управни одбори низ државните институции во земјава, кое само по себе говори за алчноста и паролјубието во првите редови на СДС. Полека, но сигурно се размотува спиралата за живот во Македонија. Од ден во ден станува појасно која беше целта на СДС. Главните актери на владеачката партија се насочени само кон личен финансиски бенефит и богатење на гробот на граѓаните, а не кон благосостојба на граѓаните на Обштина Штип, која дадоа довербата на оваа партија. На денеска одржаниот прес на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Штип со реакција од кабинетот на градоначалникот Благој Бочварски. Поради неодговорното и нечесно работење на ВМРО-ДПМНЕ, состојбата која што градоначалникот Бочварски ја затекна во Обштина Штип е повеќе од незавидна. Во голем дел од случаите, нестручните кадри со кои што ВМРО-ДПМНЕ ја наполнил Обштинската администрација воопшто не соодвестуваат со систематизацијата. Од друга страна, позиција од клучна важност за функционирањето на Обштината со години стоеле неподполнети. Дополнително, како подарок, ни оставија повеќе судски спорови. Градоначалникот Бочварски и неговиот тим работат на нивно разрешување. Градоначалникот на Обштина Штип уште од првиот ден работи на решавање на наследените проблеми, имено и покрај сумата од само 3.397.669 денари во Обштинската каса, градоначалникот и неговиот тим ги обезбедија платите за вработените кои доцнеа заради неодговорното работење на предходната власт. Во иднина вработените во Обштинската администрација и институциите ќе добиваат плати редовно и навремено. Градоначалникот Бочварски сега и во иднина ќе инсистира општинските институции да бидат сервис на граѓаните, а работата во нив да биде брза и ефикасна. Работата ќе извршуваат стручни и способни лица докажани во своите области. Само така граѓаните на општина Штип ќе бидат задоволни. Стои во писмената реакција на пресот на ВМРО-ДПМНЕ од кабинетот на градоначалникот на општина Штип. Поранешниот градоначалник на Свети Николе Зоран Тасев заработи кривична пријава од полицијата, се товари дека ја злоупотребил службената положба и овластувањата. Според надлежните, поранешниот градоначалник на Свети Николе речиси 4 години од април 2013 до крајот на октомври 2017 година
дозволил на физички лица да полнат горива во своите возила на сметка на општината. Притоа му наредил на главниот навозниот парк при плаќањето со картичка на општината трошокот да го евидентира како наточен бензин во службените возила на Свети Николската противпожарна единица. Потоа со својот подпис ги одобрувал издадените фискални сметки, со што го оштетил буџетот на општина Свети Николе за околу 12.000 евра. Дождливиот есенски ден не ја спречи фреквенцијата на градскиот пазар во Штип пазарджиите, цените, споредено со предходниот петок, не ги промени. Японската 30, кивата 50 со 40, бананата 50, лимон 70, мандарината 50, со возрнестото иста цена, значи гравчето 120 со стотка, оризо 60. Актуелните производи за овој период од годината барани. Праш 120 динара, кикиритка 100, јаблка 20, зелка 15 кило, орах 150 динара, лук 200 кило. Штипјани велат дека на градскиот пазар во Штип изборот е богат, а секој може да си купи по нешто. Има ли добар избор? Има. Избор има, а времето мада не е толку добро, али за пазарджиите одговара и цените се приступачни. Вие што си купите? Ја купи тиква, ќе земам мандарини, ќе земам протокалче 2000, две мандарини по список го кажува. Разновиден избор и од производите кои се вбројуваат во здравата храна. Карафиола е 25 динари, тиквата 20 динари од кило. Блитвата имаме фолиска и од отворено по 20 динари врзаното, модите се 40-30 парче. Броколото е 80 динари кило. Гјумбиот е 250 денари, роквицата 10 денари, морково 40-30 имаме, прокило е 80 денари, полу кило, цвеклото 40, магнолосо 10, шалганката 40 и дајконо од големината зависи, од 50 до 30. По голема гужва на градскиот пазар во Штип имаше во потладневните часови. Успешно оперирана малата Валерија Зафировска. Веста за тоа дека операцијата поминала без компликации и дека малата Штипјанка добро се оправува, на социјалните мрежи ја споделија нејзините родители. Случајот со Валерија ја крена наназе целата јавност кога нејзините родители упатија апел за донации за операција на тумор на мозокот диагностициран кај 7-годишното девојче. Како што е познато, за сосема кратко време, со хуманитарни акции и донирање на средства преку мобилните оператори се собра необходните 40.000 евра потребни за операцијата на малата Валерија. Ветрот во Штип престане, но дождот се уште не. Управата за хидрометеоролошки работи со вонредна временска прогноза. Синоптичарите најавуваат обилни врнежи од дожд во западните и источните делови, каде локално се очекуваат да наврнат и над 50 литри на метар квадратен. Во другите делови ќе има послаби локални врнежи од дожд. Од управата за хидрометеоролошки работи предупредуваат и на опасност од излевање на реките од речните корита. Реката Брегалница засега е стабилна, водостојот според последниве мерења денес е околу 70 сантиметри, далеко од критичните 2,5 метри за излевање од коритото.
И на крајот спорт. Утре сабота ќе се одиграат првенствените надпревари во рамките на женската и машката суперодбојкарска лига на Македонија. Женската екипа на УГД Студент ќе биде домакин во Штип, а машката екипа ќе гостува во Жеровјане. Во рамките на надпреварите од седмото коло во женската суперодбојкарска лига на Македонија, екипата на УГД Студент ќе биде домакин на тимот на Планет од Скопје. Надпревар ќе се одигра во сабота 2 декември во салата Јордан Мијалков со почеток во 18 часот. По изминатите 6 кола, лидер на табелата е екипата на Универзитетово со 16 бодови, а тимот на УГД Студент на 6-то место со 8 освоени бодови. Машката екипа на УГД Студент утре сабота ќе гостува во Жеровјане, каде што ќе се сретне со екипата на Лирија. По 5 одиграни кола, првото место на табелата го делат екипите на Струмици и на Веста Провиштип со по 12 бодови, а тимот на УГД Студент заедно со екипите на Универзитет Тетово и на Лирија се на дното на табелата без освоени бодови. Тоа е се во ова издание на вестите на Ирис Телевизија. Благодарност за вниманието, имајте убава вечер, пријатен викенд и гледајте ги вестите јутре сабота. Довидување.